Како предјадење за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите солен ролат со афион. Ги кршиме осумте јајца и ги делиме жолчките од белките. Белките ги ставаме во сад за матење, а жолчките во садот настрана. Ги матиме белките со миксер и го додаваме брашното. Потоа го додаваме мелениот афион. Го исклучуваме миксерот. Тавата за печење ја попрскуваме со масло за јадење. Со четка ја намрснуваме целата внатрешност на тавата. Тавата ја обложуваме со хартија, па и хартијата ја премачкуваме со четката. Тестото за ролат го истураме во тавата и го рамниме со лажица. Потоа ја ставаме тавата во рерна. Печеме 15-тина минути на температура од 200 степени. Потоа го превртуваме ролатот на даската за сечење и ја отстрануваме хартијата. Ролатот го виткаме во намокрена крпа и го оставаме настрана. На ситната страна од рендето го рендаме кашкавалот. Потоа го ставаме во поголем длабок сад. Тврдо варените јајца ги сецкаме и ги оставаме настрана. Во длабокиот сад ги додаваме павлаката и ореганот. Наросуваме мелен црн пипер и посолуваме. Потоа промешуваме. Подготвениот фил го нанесуваме врз кората за ролат. На половината од кората по должина ги редиме круговите шунка. Врз шунката нанесуваме од филот и потоа повторно премачкуваме. Врз филот ставаме и од исечканите варени јајца. Го виткаме ролатот. Потоа ролатот го виткаме во најлонска фолија. Го ставаме во фрижидер да се стегне. Пред послужување го вадиме ролатот од фрижидер и ја вадиме и фолијата. Ролатот го сечкаме на парчиња со дебелина од 1 сантиметар. Чинијата за сервирање ја украсуваме со листови зелена салата. Потоа на чинијата скалесто ги редиме парчињата солен ролат со афион. Преостанатата шунка ситно ја сечкаме и ја ставаме на чинијата за сервирање. На чинијата за сервирање ги ставаме и преостанатите сечкани варени јајца. Украсуваме со гранчиња француски магдонос, парчиња црвена пиперка и неколку шери томато. Добар апетит!